Ако големи светски имиња можат да се извинат за злосторството кое беше направено врз евреите, не постои пречка за Бугарија да се поклони и извини врз пепелта на македонските евреи, кои нивните предци ги испратија на последното патување во логорот на ужасот Треблинка. На одбележувањето на 79 годишнината од депортацијата на 7144 македонски евреи, нивните предци денеска раскажуваат за болната судбина и окупацијата од германскиот и бугарскиот фашистички окупатор. Ако можеш еден бранд да оди да се поклони во Варшавското гето, не гледам разлог. Кој е разлогот да една демократска Бугарија се поклони пред спомениците, пред пепелта на онија кои ги испратија во логорот на смртта Треблинка? Политички акт, декларација, не може да ја промени историјата. Представници на државно-политичкиот врв, еврејски заедници од земјава и светот, одадоа почит пред споменикот на македонските евреи и положија цвеќе. Без сеќавање нема иднина, од концентрационите логори не се врати никој, останаа расфрлани само трошки од еврејските семејства, порача председателот на еврејската заедница во земјава Пепо Леви. Македонија загуби 7144 евреи во Треблинка, логорот на смрт. Таа загуба во колективната меморија на македонскиот народ никогаш нема да биде заборавена, како најгрозоморниот чин што се случи на овие простори. Владините представници денеска ги одбегнаа камерите, но прашањето е дали во духот на добрососедските односи Македонија конечно ќе побара од братска Бугарија да се извини за депортацијата на македонските евреи. Скопскиот монопол е местото каде пред 79 години повеќе од 7000 македонски евреи заминаа на својот последен животен пат во логорот Треблинка. Ова спомен табла, која што е сведочи за тој грозоморен чин, е доказот дека германско-бугарските фашистички окупатори биле оние кои што ги мачале македонските евреи. И додека спомениците во Македонија сведочат за угнетувањето од бугарскиот фашистички окупатор, за председателот на Бугарија Румен Радев, вистината е дека бугарскиот народ ги спасувал евреите во Втората светска војна. Повеќе од 50 меѓународни организации за човекови права низ светот веќе испратија писмо до бугарскиот премиер Кирил Петков, во кое барат Бугарија да одговара за депортацијата на македонските евреи.